Хуманоста на прво место ја ставаат Универзитетот Гоце Делчев и Младинскиот клуб од Штип со организирање на хуманитарна акција под мотото «Мала радост», наменета на децата од детското одделение на Клиничката болница Штип, децата од социјално загрозените семејства, како и од Државното средно училиште за образование и рехабилитација «Искра» од Штип, на кои ќе им бидат подарени детски играчки. Една хумана акција потекнува од Универзитетот Гоце Делчев со цели сили, со вработените со студентите на универзитетот и заедно со Младинскиот клуб од Штип. Во очи на новогодишните празници би сакале да ги израдуваме најмладите преку еден хуман проект кој што го нарековме «Мала радост». Искрено се надевам дека ќе најде на големо голема поддршка од страна на пошироката јавност, затоа што сепак станува збор за најмладите кои што сакаме да ги изненадиме. Ќе направиме повеќе пунктови на кои што ќе собираме детски играчки и тие ќе бидат поставени на сите објекти во Штип на Универзитетот Гоце Делчев, значи во ректоратот, во економски факултет, во кампус 2, кампус 4, направен факултет на факултетот за образовни науки. Тие ќе бидат константни пунктови, постојано ќе бидат таму и сите кои што и од пошироката штипска јавност сакаат да донираат играчки, да споделат мала радост, ќе бидат добредојдени да ги наполнат нашите брендирани кутии со играчки со кои што понатаму ќе ги изненадиме дечињата од Штип. Останатото ќе го оставиме да го реализира Младинскиот клуб, бидејќи покрај оние пунктови кои што ќе бидат статични, ќе имаме собирање на играчки и на терен со помош на нашите студенти и на волонтерите од Младинскиот клуб од Штип и се разбира на Драган. За уделот на организацијата Младински клуб во хуманитарната акција, Драгана Дина Митрович вели. Оно што е за мене голема радост е тоа дека оваа акција, хуманитарна акција, потекнува од студентите, односно од младите, кои што сакаат да подарат мала радост на помалите. Значи, ќе собираме играчки во соработка со студентите Универзитетот Гоце Делчев. Понатаму акцијата ќе трае до 28 декември. И потоа играчките ќе се дистрибуираат на семејства кои што имаат помала економска моќ и имаат деца. И ќе се обидеме ова да го направиме можеби во други градови, ако има студенти кои што би дали идеи на кои семејства во тие други градови каде што функционира универзитетот, ќе можеме да ги донираме. Оно што сакам повторно да го кажам како Диана е дека очекуваме голем одзив и од сите граѓани, не само од универзитетот, од вработените, од студентите, туку и од другите граѓани, па ќе се обидеме евентуално и по други институции да ги поставиме барем по еден ден пунктовите, можеби по училиштата, и ќе имаме еден отворен ден, јавен како јавен настан.